Штипските таксисти со помалку работа летово. Работата е намалена за 20 до 30%. Бројот на патници во градот е намален поради годишните одмори, а овој период актуелни се подолгите релации до туристичките центри, вели Глигор Арсов, претседател на Здружението на таксисти во Штип. Па намален е обемот поради одморите, повеќе работиме према туристичките места во Македонија и надвор. Се надеваме од 1 септември со доаѓањето на студентите, на средношколците. За колку проценти е намален обемот на работа? Па со 20-30%, како на обемот на работа, така и на таксистите. Покрај намалената работа, штипските такси превозници се пожалија и на дивите таксисти и малиот број на паркинзи на места каде што има поголема фреквенција. Бараат надлежните да одредат повеќе места за паркирање кај болницата во Штип, Кампус 4 и во центарот на градот. Паркинг местата се предвидени уште од 2007 година. Значи, затоа сакаме да предложиме нов правилник каде би ги преместиле едноставно новите паркинг места према клиничката болница, према Заводот за вработување, значи ударните места во градот. Дали досегашните го задоволуваат потребниот капацитет, имате ли проблеми со паркирање? Па единствен проблем ни е централното градско подрачје. Иницијативите за измени во правилникот за вршење на автотакси превоз, за да им се подобрат условите за работа, сѐ уште не ги доставиле до надлежните. Велат ќе чекаат да завршат одморите. Инаку од Здружението потенцираат дека засега нема да ги зголемат цените на услугите до крајот на годината, до кога Управата за јавни приходи го продолжи рокот за користење на интегриран автоматски систем за управување, GPRS, за таксистите.